Некогаш места на најголема монашка посветеност и испосништво, денес една од најголемите туристички атракции во Лесново. Испосничките пештери кои во себе ја кријат вековната тајна за човечкиот напор да се доближи до Бога, стануваат главен адут на регионот за туристичка промоција на пробиштипскиот крај. Овие паметници на големината на подвигот на поединецот и себеодрекувањето наскоро ќе бидат целосно осветлени и отворени за сите оние кои сакаат да ги посетат. За ова да се овозможи, четири општини од источниот регион се откажале од дел од грантот од швајцарската агенција, кој изнесува 10 милиони денари, за да може општина Пробиштип со овие средства и сопствено кофинансирање да формира доволен буџет за реализација на овој проект. Осветлувањето на пештерите во Лесново е проект кој што го добивме како донација, дел како донација 20.000 швајцарски франци од Швајцарска агенција за соработка преку Источниот плански регион и 10.000 франци општина Пробиштип одвојува како сопствено учество. Според преданието, пештерите настанале кога локалното население ископувало руда и оформувало воденички камења кои биле многу барани во Солун и во Цариград. Подоцна овие пештери биле населувани од пустино жители и испосници, кои во овој крај ги имало многу. Токму во една од нив 30 години молитвено тихувал пустиножителот Гаврил Лесновски, како и отец Гаврил Светогорец, кој наскоро треба да биде прогласен за светец. Неговите подвизи на Света Гора никој не ги знае, останале тајна за луѓето, но откако во 1971 година се вратил во Македонија, можеме да ги претпоставиме. Често знаел и со денови да се повлече од манастирот и да се насели во двете ближни пештери, каде што се подвизувал и неговиот истоименик Свети Гаврил Лесновски. Денес пештерите се мали светилишта со многубројни икони во нив од кои се шири пријатен мирис на темјан. Интересно е што Лесново не го посетуваат само православни христијани, туку се повеќе доаѓаат туристи од странство, љубители на манастирскиот туризам.